Chicks like you, give us a good name, use your body, body for the fame game. Секојдневното конзумирање на неколку филџани чај или кафе може да ги намали изгледите за развој на срцеви болести, покажа 13-годишното истражување спроведено во Холандија. Податоците, собрани од 40.000 испитаници, сугерираат дека секојдневното пиење на повеќе од шест шолји чај или две до четири филџани кафе е поврзано со речиси за третина помал ризик од срцеви болести. За ваквото влијание на чајот и кафето заслужни се антиоксидантите од групата полифеноли. Полифенолите доведуваат до редуцирање на оштетувањата предизвикани од воспалителните процеси, со што ги намалуваат изгледите за развој на срцеви болести, доколку се пие во умерени количини. Пивото е најздрав алкохолен пијалак, се наведува во извештајот на организацијата Beer Academy, која им помага на луѓето да уживаат во пивото. Пивото е богато со витамини, минерали и антиоксиданси. Содржи значаен процент на растворливи влакна, а има релативно ниска калорична вредност во однос на другите алкохолни пијалаци. Пивото содржи витамини кои ви помагаат да ја задржите рамнотежата на здравата исхрана. Минералите, како силициум, кои го намалуваат ризикот од остеопороза, и апсорбирањето на антиоксиданси, изјави портпаролот на Beer Academy. Спроведеното истражување покажа дека 68% од Британците сметаат дека пивото е нивен национален пијалак. 10% изјавиле дека пивото содржи масноти, додека 13% мислат дека овој алкохолен пијалок се состои од хемикали, а не од јачмен и хмел, пренесува Daily Mail. Пролетта е најдоброто годишно време да го истакнете вашиот забавен и ведар дух. Тоа е најдобриот период да си играте со стилови и бои, кои најмногу ја провоцираат вашата среќна вибрација. Сите девојки сакаат цвеќиња, но дали би ги носеле на стапалата? Кога модните дизајнери се согласуваат, зошто да не и вие? Чевлите со цветни принтови се одлични за секоја девојка која сака да ја истакне својата женственост, уметничка природа и разигран стил на облекување. Мода која го покренува расположението на секој околу вас. Во последните неколку години овие чевли се упорно во тренд секоја пролет, како еден вид прослава за цутењето на пролетните цвеќиња. Но кога носите цветни чевли, многу е важно да ги комбинирате со едноставна облека, доколку сакате да постигнете формален, но малку разигран изглед за на работа. Комбинирајте ги со црни, бели, сиви или светло кафени капри панталони. А за заводнички изглед, комбинирајте ги со фустани во живи бои, а може и со двобоен, кој ќе одговара на боите на чевлите. Мешајте стилови и бои. Цветните чевли ги има во секаква варијанта, од патики до ниски чевлички, сандали, а ваше е само да одберете и да уживате во цвеќињата на вашите нозе. Ако секое лето се борите со неколку килограми вишок, треба да знаете дека многу полесно ќе ги отстраните ако вежбате заедно со ваша пријателка. Неодамна спроведеното истражување, во кое учествувале 3000 жени, покажува дека килограмите побрзо се топат ако се вежба со некој кој е посветен на истата цел. Девојките кои вежбале со своите пријателки успеале да ослабнат во просек по 4,5 килограми, додека 20% од жените кои вежбале сами не изгубиле ни грам. Резултатите покажуваат дека жените кои вежбаат сами помалку уживаат во физичките активности, а 70% од испитаничките признале дека помалку се трудат ако немаат друштво додека вежбаат. Девојките признаваат дека позабавно им е вежбањето во друштво, бидејќи цело време си разговараат и времето побрзо им поминува, а се покажува дека тоа не влијае негативно на ефикасноста на тренингот, туку напротив, килограмите побрзо се топат. Chicks like you, give us a good name, use your body, body for the fame game.